Граѓаните можат да ја отпочнат постапката за да аплицираат за социјален стан во Струмица. Од Министерството за транспорт и врски денеска за Канал Вис потврдија дека 26 станови кои останаа слободни и не се распределија, ќе бидат поделени на граѓаните кои ќе аплицираат директно во Станбената комисија при Влада на Република Северна Македонија. Оттаму се децидни дека се иземаат од постапката за доделување на станови, а портпаролот на Министерството Кире Коцев е дециден дека сите оние кои сметаат дека немаат можност за сопствен дом да аплицираат до комисијата. Овој пат иземен од постапката и Центарот за социјални работи од Струмица, каде граѓаните ги доставуваа апликациите. Сега само со едно барање, во кое ќе се наведат и причините за добивање на социјален стан, ќе се достават до Станбената комисија. Во социјалната зграда во Струмица веќе се распределија 11 социјални станови на корисници за социјална парична помош, самоохрани родители, лица без родители, како и семејства на лица со попречености. Во истата живеат и лица кои го напуштија заводот Бања Банско и со деинституционализацијата добија сопствени живеалишта, односно им припаднаа четири станбени единици. Откако граѓаните од Струмица ќе ги поднесат барањата до Станбената комисија, истата ќе се состане и донесе одлука за доделување на останатите 26 станбени единици.